Производителите од Карбинско ги добија кутиите во кои годинава ќе ги предадат количините на произведен тутун. Компаниите се подготвуваат за откупот кој треба да стартува за точно еден месец, а тутунопроизводителите и покрај намалените приноси се оптимисти дека од последната берба само во Штипско ќе се откупат над 100 тони тутун. Оваа година имаме сѐ помалку производители на тутун и квалитетот е добар, али нема принос. Сушата си го направи своето и така да помалку ќе биде од лани. Од Здружението на тутунари велат дека откупот ќе стартува на 15 декември. Во Карбинци тутунот ќе се откупува на два пункта. Очекуваат добра проценка и повисоки откупни цени од лани, но загрижени се поради тоа што годинава се склучиле помалку договори за откуп, поради тоа што се намалиле и површините засадени со тутун. Па негде од 30 до 40 хектара се намалени површините, а договорите се негде околу 30 души помалку од лани. Годинава во Штипско 198 тутунари склучија договори за откуп, лани 207. Во двата откупни центри во Карбинци се откупија 96 тони тутун. За оваа реколта, поради квалитетот на родот, производителите бараат просечната цена да не е пониска од 200 денари за килограм, а субвенцијата за предаден тутун од 60 да се зголеми на 90 денари.